Ромите од источниот регион на државата формираа своја партија, чие основачко собрание се одржа викендов во Виница. Партијата за демократски просперитет на Ромите, како што официјално се вика новиот политички субјект, се појавува како резултат од досегашната неорганизираност на ромската популација и нејзината разбиеност со членување во други партии, со што не се постигнале очекуваните ефекти. Партијата ќе ја води Аксел Ахмедовски, дипломиран правник од Делчево, кој до неодамна беше министер без ресор, задолжен за имплементацијата на стратегијата за ромите. Освен него, во партиското раководство влегоа уште неколку членови од поголемите градови во регионот. За претседател на партијата е избран Аксел Ахмедовски, за потпретседатели на партијата се избрани Јусеин Демиров од Штип, Аки Акиов од Кочани и Муарем Амедов од Виница. За формирањето на самата партија, значи, беа собрани сите потребни потписи. Исто така беше усвоен статутот на партијата, програмата и сите потребни документи кои што се потребни за регистрација. Нашата партија во овој момент со самото формирање, значи, ќе биде самостојна, а понатаму секако во развојот на програмските цели и нашето делување ќе одредиме на која страна ќе бидеме, можам да кажам, наклонети. Со формирањето на партијата, беше речено на основачкото собрание, по повеќе децении е остварена заложбата на ромите од истокот да се самоорганизираат и да постигнат согласност за формирање своја партија, која ќе работи на заштита на нивните интереси и права. Адемов додаде дека зад партиското раководство стои солидно гласачко тело од над десетина илјади граѓани кои дале поддршка за основањето на партијата, а тие веќе имаат и член на Општинскиот совет во Виница. На основачкото собрание на Партијата за демократски просперитет на ромите беше донесена одлука седиштето на партијата да биде во Делчево, а партиски подружници да бидат формирани во сите општини од изборните единици во источниот регион. За претстојните претседателски избори доправа ќе се разгледува дали и на кој кандидат ќе му биде дадена поддршка, а во наредниот период главна задача за партиското раководство ќе биде работата на терен за да се претстави програмата за дејствување.